Со одржување на првата работна средба започна реализацијата на проектот Развој на ОР и мешани модули на земјоделство и рурален развој, кој го води земјоделскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во соработка со Медитеранскиот земјоделски институт од Ханија, Крит, Аграрниот универзитет од Пловдив, Бугарија, Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството од Битола и Федерацијата на органски производители на Македонија. Проектниот тим од Универзитетот Гоце Делчев Штип е составен од професор доктор Саша Митрев, доцент доктор Зоран Здравев и магистер Васко Златковски. Проектот има за цел да создаде солиден број на експерти, ОР и онлайн алатки кои ќе овозможат услуги и експертиза за професионалци, земјоделци и за руралните заедници, со цел да се зголемат квантитетот и квалитетот на нивното земјоделско производство, а во исто време да бидат свесни за потребата од заштита на околината. Денеска започнува вториот од двата проекти со Erasmus Plus, кои што Универзитетот Гоце Делчев ги реализира како носител заедно со партнери од државава и од странство. За кој проект станува збор? Значи, сега започнуваме со вториот проект од Erasmus Plus програмата. Овој проект е со наслов Развој на отворени едукативни ресурси за развој на руралното земјоделие и го работиме, значи, Центарот за електронско учење во соработка со Земјоделскиот факултет при УГД и имаме партнери од Грција, од Крит, од Ханија, тој е институтот за земјоделие во Ханија и Аграрниот универзитет од Пловдив. Исто така партнери ни са Агенцијата за развој на земјоделие и Федерацијата за органско производство во Македонија. Кои се придобивките кои што се очекуваат и ефектите од целиот проект, која е неговата вредност? Значи, целта на проектот е да развиеме дигитални ресурси кои ќе може да ги користат земјоделците во понатамошната своја работа и да се едуцираат, да добијат сертификати за правилно користење на ѓубривата, правилно користење на пестицидите и за поефикасно ѓубрење и заштита на органското производство при нивната работа. Што ќе се одржи целиот проект, како ќе се реализира, бидејќи денеска е прв состанок? Значи, имаме вредноста на проектот, тоа не кажав, е 146.000 евра. Во проектот имаме 4 воркшопа предвидено, 2 на Крит и 2 во Пловдив и имаме уште 7 аутпута кои треба да ги изработи Универзитетот Гоце Делчев и тој ќе бидат во вид на онлайн калкулатори, онлайн помошни алатки за земјоделците кои ќе може да ги користат и на мобилни уреди, и на десктоп уреди. Значи, сето тоа ќе биде сведено на тоа да имаме една интегрирана околина за работа на земјоделците за поефикасно користење на нивните средства при секојдневната работа. Дел од активностите од проектот ќе се реализираат и во Бугарија, на Аграрниот универзитет од Пловдив и на Крит, на Медитеранскиот институт од Ханија. За проектот говорат и професор доктор Димитар Греков, ректор на Аграрниот универзитет од Пловдив и Јанис Ливија Ратос, координатор на студии на Медитеранскиот институт од Ханија. Този проект е исключително важен за двете страни, и за Македонија, и за България. България като член на Европейски съюз. Овој проект е доста важен за двете земји, и за Македонија, и за Бугарија. Бугарија како земја членка на Европската унија има поголемо искуство, но заедно со колегите од Македонија ќе овозможиме фармерите од двете земји да го користат електронското учење, исто така и да имаат достап до електронската датотека за еколошки чистите производи кои се користат. Така населението од двете земји да може да консумира исклучително чиста и здрава храна. Самиот проект е многу добро направен. Очекувам дека проектот ќе започне многу добро и ќе допринесе за развој на земјоделието во двете земји. Изразувам задоволство од тоа што го направија колегите од Штип и не треба да заборавиме дека Земјоделскиот факултет од Пловдив е единствениот специализиран универзитет во Бугарија. Така соработката со колегите од Македонија и Грција ќе биде чекор напред кон европската наука и ќе биде во корист на Македонија. I come from the Mediterranean Agronomic Institute of Chania, from Greece, from Crete.
Доаѓам од Медитеранскиот земјоделски институт од Ханија, од Крит, и ова е наше осмо искуство во проектите од Леонардо да Винчи и од сегашните Erasmus Plus програми. Традиционално, Европската Унија ги зголемува иницијалните напори за квалификација и сертификација на земјоделието во Европската Унија. Од овој серијал на обуки се надеваме дека ќе произлезат и заеднички курикулуми, како и заеднички тренинзи во земјоделието. Имаме големи очекувања од овој проект, бидејќи се вклучени различни држави со слични потреби и се надеваме да ги хармонизираме вештините, компетенциите и знаењето од овие тренинзи и да направиме унифицирани сертификати во земјоделието, затоа што тоа е исклучително необходно. Ќе бидеме домакини на две држави и се надевам дека ќе пренесеме голем дел од нашата експертиза, со оглед на тоа што мојот институт има искуство во обезбедување на меѓународни постдипломски студии, очекуваме дека заеднички ќе ги дефинираме некои од активностите и некои курикулуми. На крајот на проектот ќе биде одржан и настан на кој ќе бидат презентирани ново креираните IT и OR алатки пред локалните земјоделци и други акционери. Универзитетот Гоце Делчев ќе создаде и веб страна, а исто така ќе се креира и прикачи и онлайн калкулатор за примена на ѓубривата според спецификите, како и дата база на пестициди регистрирани за употреба во Република Македонија.